Македонија ги почна чествувањата во пресрет на Денот на независноста 8 септември. Централната прослава ќе биде утре пред владата, а во овие моменти низ центарот на Скопје дефилира градскиот дувачки оркестар. Оттаму ја вклучуваме Сања Трајковска Ставров. Сања, каква е атмосферата? Преоватања, звуците на дувачките инструменти започнаа да се одекнуваат некаде пред 10 минути. Маршот на градскиот дувачки оркестар започна близу музеот на град Скопје, продолжува и сега и зад мене може веќе да се забележите, да ги чуете и прекрасните дувачки инструменти на градскиот оркестар. Нивниот марш ќе заврши на порта Македонија. Инаку да, секако граѓаните веќе се собираат околу нив и ги снимаат. Ја слушаат прекрасната музика на дувачкиот градски оркестар. Морам да посочам дека главната манифестација, односно свеченостите по повод Денот на независноста 8 септември, секако започнуваат утре, односно тие се официјалниот дел од одбележувањето на Денот на независноста. Спомена и ти, секако ќе има обраќање во владиниот двор од страна на премиерот Зоран Заев, тој ќе се одржи во 10 часот. Предходно секако владина делегација ќе положи свежо цвеќе на гробиштето во Бутов, на вечните почивалишта на поранешните претседатели Киро Глигоров и Борис Трајковски. Во 11 часот во законодавниот дом во собранието ќе има и доделување на државната награда 8 септември за животно дело, меѓутоа и неколку за спортски остварувања. Морам да посочам дека честитки веќе пристигнуваат како од претседателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп, така и од францускиот претседател Макрон, кој посака побрз старт на преговорите со Европската Унија и укажа дека Франција секако ќе поддржи нашата земја во европскиот пат. Последен во низата е претседателот Путин, кој ни го честите исто така празникот. Честитката ја врачи рускиот амбасадор до претседателот Стево Бендаровски. Морам да посочам за некаде 20 минути од сега ќе се слушнат и попотници од касарната Илинден, а по повод одбележувањето на Денот на независноста од артилериски различни оружја, пет пати ќе одекнат попотници во воздухот, ќе се слушнат секако да не се паничат граѓаните, тоа се случува поради одбележување во очи на најголемиот државен празник 8 септември. Тоа ние остануваме тука, секако ќе го преследиме целосно маршот, кој морам да посочам дека на вистина ја покрена атмосферата на площадот Македонија. Тоа беше Сања Трајковска Ставров од центарот на Скопје, од улица Македонија, каде што веќе почна чествувањето на Денот на независноста 8 септември.